на расходниот дел. Советот на општина Струмица го усвои извештајот на комисијата која правеше проценка на штетите на физичките и правните лица чии објекти настрадаа во јануарскиот пожар во градскиот трговски центар Глобал. Вкупната штета, како што информира од комисијата, изнесува нешто повеќе од милион евра. Штети се констатирани на самите објекти, трговската стока и кај обратните средства. Штета на објект, на самите делни простории, како простории, како градежни објекти, изнесува 5.820.429 денари. Процената штета на делни субјекти, тоа се штети на фирмите, на делни субјекти кои што имаат деловен однос во тие простори, штета се однесува на основни средства, односно инвентар, и штета на трговски стоки, односно обртни средства, во вкупна висина од 59.789.160 денари. Извештајот со преценетата штета ќе биде поднесен до владата, која треба да одлучува дали ќе даде помош на опожарените. Асо Ѓоргиев тврди дека тоа останува на добра волја на самата влада, бидејќи станува збор за директна помош, а не обештетување. Владата одлучува дали ќе има помош на тие оштетени граѓани и фирми и дали таа помош ќе биде во пари, или во друг некој начин, или одлучува и за обемот на помош, колку биде процентуално. Мемет помош, тоа не е обештетување, тоа е помош. Значи владата не е должна да помага, меѓу тоа се надевам на добра воја. Опожарениот дел на Глобал е преграден додека неопожарениот почне да функционира. Здружението Обнова Глобал со сите донации од страна на јавниот и приватниот сектор ја почна санацијата, зашто ангажираше приватна фирма за изведување на градежно занечиските работи. Се уште не се утврдени причините за големиот пожар во градскиот трговски центар Глобал кој се случи на 2 јануари годинава. Јавното обвинителство се уште работи на овој случај за да утврди има ли одговорност за огнената стихија која остави десетици фамилии без екзистенција, а предизвика милионски штети.